Минатиот четврток во Гостивар, благодарение на една швајцарска донација, имаше пуштање во употреба на мост во градот. Во Гостивар живеат над 30-35% македонци. Целата прослава, со сите обележја на прославата, со сето обраќање на прославата, сите говори на прославата беа исклучиво на албански јазик. Без превод на македонски. Немаше напис на македонски јазик. Немаше напис на македонски јазик. Немаше напис на македонски јазик. И затоа ве молам, јас пак ќе речам, коректноста треба да биде обострана, но треба да внимаваме на една работа. Ние имаме Охридски рамковен мировен договор. Оваа платформа или оваа декларација е обид за репреговарање на Охридскиот рамковен договор и негово менување, а тоа подразбира раскинување на мировен договор. Затоа влегуваме како собрание и како држава во многу опасни периоди кои што се недозволиви и неприфатливи. Благодарам.